На ранг листата на македонските региони, според економските услови и шансите за работа, најдепресивен, а со тоа и со најмалку услови за работа е македонскиот исток, покажале компаративните анализи на Центарот за граѓански комуникации. Анализата е направена врз основа на стапката на вработеност и невработеност, просечната плата, број на активни и затворени фирми, БДП по жител, изградени станови, инвестиции, користење на интернет и процент на младо население. Просек од сите овие показатели го ставаат регионот на претпоследното место во државата, според Центарот за граѓански комуникации. Според нив, на истокот се работи за просечна плата од 15.342 денари, што е најмалку во државата и за цели 62 на сто помала во однос на просекот во Скопје. Теоријата на Центарот, овдешните жители ја живеат во пракса. Како се живее, исто како, значи, многу тешко. Без пари, кај можеш, што можеш да купиш без пари? Ништо. Значи, тоа е... Не, не сум станувал. Тешко е многу. Тие што минимална плата, така е така малку, ама тие што немаат ич, многу тешко. Со минималец ништо не се прави, има голема сиромаштија. Нели, тоа е катастрофа, не може никако да се остане. У смисла на Скопје, они има дупла плата, а вие другите провинцијски градови, да не ги кажам, тешко е за кого, за деца, за куќа, за даноци, разни што ви. Платите се најниски у Источна Македонија, мислам. Нема шанси, нема никаков опстанок моментално у државата. Само буџованите може да останат. Зошто на истокот платите се најниски? Сите знаеме дека овде доминираат трудоинтензивните гранки, пред се текстилната индустрија, дрвно-преработувачката индустрија, печатарската индустрија и така натаму. Поради ниските примања на вработените во овие трудоинтензивни гранки, не може да се оствари поголеми приходи и во другите дејности. Наспроти ниската плата, овој регион ужива висока, трета по ред стапка на вработеност, 49 на сто, и втора најниска стапка на невработеност, 19,5 на сто. Но, од друга страна, источниот регион има најмалку ученици во основно и средно образование како дел од вкупното население и втор најнизок процент на домаќинства кои користат интернет. Од друга страна, најдобро во државата и понатаму се живее во Скопскиот регион, каде просечната плата е 24.700 денари.